Повторно денеска лидерот на СДСМ Зоран Заев уште еднаш потврди дека за него избори на 5 јуни нема да има. А тој денеска, како што можевме и да слушнеме и претходно од колешката Виолета Стоименова, информација која што ја потврдуваат и од дипломатскиот кор во земјава, така и самиот Заев денеска потврди дека преговори за надминување на политичката криза се водат, меѓутоа не на ниво на лидери, туку на ниво на работни групи од сите партии, потписнички на договорот од Пржино, со претставници на дипломатскиот кор во земјава, односно со претставници на делегацијата на Европската Унија во Скопје, како и со американскиот амбасадор во земјава Џес Бейли, дека се работи на тоа да се најде решение за излез од кризата. Еден од роковите, можен рок кој што се споменува е до утре вечер, бидејќи со оглед на тоа до утре вечер всушност истекува рокот до кога до Државната изборна комисија треба да бидат доставени кандидатските листи. Што ќе се случува и како ќе се случува, останува да видиме во текот на утрешниот ден, токму околу ова прашање. Сепак од другото што го порача лидерот на СДСМ Зоран Заев денеска беше и тоа дека не е за формирање на експертска влада и дека не треба да се оди на фиксиран датум за избори. Тој бара, како што рече, условен датум, односно како што наведува, доколку, да речеме, 2 октомври се определи како датум за избори, а сепак во меѓувреме не се решат некои од другите делови предвидени во Пржинскиот договор, тогаш и за тоа е потребно, да речеме, отприлика околу две недели, тогаш да може да има поместување на изборите за отприлика две недели. Сепак тоа е како пример што тој го спомена, како што кажавме, 5 јуни повеќе не се опција за социјалдемократите да излезат на избори. Во моментот нашиот став е да се врати Пржино договорот. Зошто? Заради тоа што реформска влада, експертска влада, влада за национален спас, можеби и треба, и оставаме отворени врати. Но нашиот став е Пржино договорот. Зошто не велиме други формати? Не веруваме дека Никола Груевски ќе направи реформи во правосудството. Датум за избори не треба да фиксираме од самиот старт. И никогаш досега во процесот како претставник на опозицијата во преговарачкиот процес не сум бил поборник за датум. Зошто? Заради тоа што не верувам во режимските институции контролирани од власт дека ќе ги исполнат условите. Само заради тоа. Токму така, тоа е ставот на Заев, Гоце, изборите само да се одложат. А тој претходно, нели, се бараше одложување, ако првично беа закажани изборите за на 24 април, сепак беа одложени за на 5 јуни и понатаму аргументите на опозицијската СДСМ остануваа дека нема регулација во медиумите, нема одвојување на партијата од државата и токму поради тоа не треба да се одржат изборите на 5 јуни. Исто така и нивниот аргумент еден е дека и нема прочистен избирачки список. Тоа се ставовите, значи, на кои што цврсто останува лидерот на СДСМ Зоран Заев.